Украински тенковски екипажи вежбаат јурични вежби во југоисточниот регион Запорожје. Тие носат противтенковски ракети пред очекуваната пролетна контраофанзива за одбивање на руските сили во област каде што се забележани тешки борби. Меѓународната агенција за атомска енергија ги моли и руските и украинските сили да не водат војна во близина на нуклеарната централа Запорожје, најголемата во Европа, и главен снабдувач на украинска енергија, што ја држат руските сили под контрола повеќе од една година. Среде војната и окупацијата на Запорожје, земјата се повеќе го насочува вниманието кон она што се случува под земја, за да ги задржи светлата запалени над површината. Овие рудари за јаглен во регионот на Днепро добија една мисија – ископување јаглен како пред војната. На сегодняшний день энергетическая независимость страны. Денес енергетската независност на земјата е повеќе од приоритет и е многу важно откако нуклеарната централа Запорожје се повлече на неконтролирана територија. Денес ископувањето јаглен е првенствено енергетска независност на Украина. Дури и под површината, војната влијае на операциите. Без струја, рударите не можат да работат. Тие велат дека бил потребен креативен инженеринг за да се разбие систем на генератори за управување со лифтови. Војната влијае директно на операциите, бидејќи околу 650 вработени ги напуштија работните места и се пријавија во првите редови од фронтот. Приходим на оптимизм, работаме. Се трудиме да не размислуваме за тоа што се случува надвор од рудникот. Работиме со насмевка и забораваме на тоа. Кога ќе си одиме, тогаш започнува друг живот. Обстанок и се останато. Нуклеарната централа Запорожје последен пат генерирала електрична енергија во септември, пред незините 6 реактори да бидат исклучени. Според шефот на Меѓународната агенција за атомска енергија Рафаел Гроси, електричните водови до централата се прекинати десетина пати. Гроси неодамна ја посети централата и иако вели дека неговата цел е да го заштити објектот, тој додаде дека од сега се е можно во Запорожје, од напади од надвор, до саботажа од внатре.